Ѓорги Иванов повтори дека нема да го додели мандатот за формирање влада, се додека не се отстрани, како што ја нарече, правната и политичка пречка. Ваквото однесување шефот на државата го оправда како негово почитување на Уставот и праксата. Има правна пречка и политичка пречка за додевување на мандатот за состав на влада и додека тие пречки не бидат отстранети, ја не можам да донесам одлука која ќе биде оспорена и од било кого. Ако биде оспорена таква моја одлука, тогаш се отвара прашање за моја одговорност. Затоа барам и инсистирам правната и политичката пречка да бидат отстранети. Евроамбасадорот Жбогар уште еднаш ја повтори пораката на Брисел дека мора да се формираат институциите, да се избере спикер и нова влада. Секогаш постои вистинско време за многу прашања. Имаше време кое беше одредено за избори и време кое беше за дискусии и за дебати по изборите. Мислам дека сега е време за формирање на институциите. Дојдено е време земјата да се придвижи напред, да се формираат државните институции, да се избере спикерот на собранието и да се формира влада. Мислам дека е дојдено време и власта и опозицијата, како и сите луѓе во вашата земја, да почнат повеќе да се слушаат меѓу себе за да бидат единствени. Од СДСМ ги повика Иванов, Велјановски и Груевски да делуваат во согласност со волјата на мнозинството граѓани и ветија брз избор на председател на собранието и формирање нова влада. Во соопштението по средбата на Зоран Заев со амбасадорите на Германија, Британија, Холандија и Шведска се вели: парламентарното мнозинство е подготвено да ја реализира граѓанската волја за промени. Чекорите што следуваат во брзо време се избор на нов собраниски председател и нова реформска влада, според деловникот на собранието, Уставот на Република Македонија и законите. Неопходно е Трајко Велјановски и Ѓорги Иванов да постапат според мнозинската волја на граѓаните, а Никола Груевски и ВМРО ДПМН да овозможат мирен трансфер на власта.